Градоначалникот на Дебар Цаногачески заработи пријава за физички напад врз главниот судија Фатмир Бафтона над преварот од третата фудбалска лига Југозапад помеѓу локалниот клуб Сатеска и лидерот на табелата ГФК Охрид, што се одигра изминатиот викенд во селото Волино. Судијата тврди дека Новачевски, кој не бил службено лице на надпреварот, на полувреме при минимално водство на домаќинот неовластено влегол на теренот и го нападнал. Ме фати за врат и продолжи со навредите и со суењето кон мене, кон моето семејство, со закани дека нема да излезам од игралиштето и ред други работи, што него доликувет на еден градоначалник. Што ќе превземеш тега? Јас, да, приватна тужба ќе си поднесам дека, значи јас не сум претребан пак да потврдам, али као прво јас сум службено лице тука на надпреварот, него не го личи како градоначалник и второ тој не е службено лице, не смее да влезе на терен. Така да тој ќе си ја сносите одговорноста. Судијата Бафто за напад го пријавили службеното лице на домаќинот Стефче Бочевски, бидејќи сакал да ги затвори во соблекувањето од стадионот, при што интервенирала полицијата. Градоначалникот Новачевски демантира дека физички го нападнал судијата, вели дека лично го пречекал пред мечот и поборал од него единствено фер судење на надпреварот. Тоа според него не се случило поради што на полувреме од трибините каде го следел мечот влегол на теренот само вербално да му укаже на судијата на пропустите. Тврди дека на надпреварот имало многу задкулисни игри со цел да го добие гостинскиот тим и дека е подготвен да се соочи со правдата. Полицијата да постапи пријавата на господинот Бафто, да ме сослуша и мене, да ги повика сите инволвирани страни. Не сум повикан, затоа што сакам да кажам јасно да потенцирам дека значи, целата вербална расправија помеѓу мене и Бафто се случи на излезот од терен, значи надвор, во присуство на сите службени лица, во присуство на 15 полициски службеници, во присуство на целата публика која што беше присутна. Значи, сето тоа можеше да се види и да се забележи. Тензичниот надпревар кој заврши без победник 1-1 не е официјално регистриран во Фудбалската федерација. Делегатот на надпреварот ги нотирал инцидентите, а главниот судија најавил дополнителен извештај.